Универзитетот продолжува со своите динамични активности во текот на првиот, вториот уписен рок. Значи, првиот уписен рок е во завршна фаза и во текот на следните 2 до 3 дена ќе започне всушност запишувањето на пријавените кандидати. Во првиот уписен рок се пријавиа некаде близу 1700 кандидати на сите факултети. Тоа е доста охрабрувачка бројка за универзитетот. Скоро на сите факултети бројките се пристојни и се во рамките на очекувањата кои што беа уште пред уписите. Некаде во споредба со минатата година бројките се скоро исти. Факултетот за медицински науки, факултетот за туризам и бизнес логистика, некои факултети како што е факултетот за образовни науки веќе ќе побара проширување на квотата заради одредени специфики. 25 и 26 август ќе бидат деновите кога пријавените кандидати ќе се запишуваат и ќе ги стекнуваат веќе статусите на студенти, односно членови на академската заедница, но 25 и 26 август е и пријавување за вториот уписен рок. Тоа е многу важно да се потенцира сега за сите заинтересирани кандидати или за сите кандидати кои што го испуштиле првиот уписен рок или од различни причини планирале да конкурираат на универзитетот во вториот уписен рок. Универзитетот ја отвори електронската платформа и веќе од вчера функционира електронското пријавување за кандидатите во вториот уписен рок. Има доста заинтересирани кандидати. Пријавувањето ќе биде на истото место како првиот уписен рок. Денес ќе биде објавен конкурсот за вториот уписен рок. Веќе сите кандидати може да го видат тоа на веб страницата на универзитетот и да ги изберат своите опции за студирање. Што очекувате од вториот уписен рок? Очекувањата се некаде како и минатата година, значи ако во првиот уписен рок се пријавуваат некаде околу 1700 кандидати, некаде вториот е околу 1000 кандидати, така да веројатно универзитетот ќе се движи во рамките околу 2500 кандидати за престојната академска година. Првиот академски час е закажан за 15 септември согласно Законот за високо образование. Наставата почнува на 19 септември. Академскиот час е планиран со културно-уметничка програма и со обраќање на ректорот. Она што исто е важно да се потенцира за кандидатите е кандидатите кои што аплицирале на факултетот за медицински науки и се под квотата со 80 поени. Исто така се разговара во текот на деновите да бидат примени на универзитетот, но и кандидатите кои што се под 40 поени, таа одлука е веќе променета и сите кандидати исто така ќе влезат во опциите кои што си ги избрали самите студенти. Така да доколку има кандидати кои што имале под 40 поени, а не конкурирале или имале некоја информација, може слободно да конкурират во вториот уписен рок.